Го следите саботното издание на регионалните вести. Голема полициска акција. Уапсени 4 лица во Скопје и Тетово, осомничени дека учествувале во терористичка организација. МВР во продолжение на акцијата Ќелија ноќеска уапси 4 лица од Скопје, трага по уште 3 лица осомничени за учество во редовите на Исламската држава во војните во Сирија и во Ирак. На пресконференција во МВР беше соопштено дека со кривичната пријава доставена до обвинителството за гонење на организиран криминал, опфатени се сите 7 лица кои се на возраст од 23 до 38 години. 5 мина се од Скопје, еден од Тетово и едно лице од Куманово. Според сознанијата на МВР, едно лице е во а другите двајца се уште се наоѓаат во Сирија, изјави портпаролката на МВР Дејана Неделковиќ. Извршен е претрес на 7 локации и таму се пронајдени и одземени компјутери, мобилни телефони, сим картички, цединја и истите како доказен материјал ќе бидат предадени на вештачење. Од страна на јавното обвинителство за 4 лица кои беа обезбедени доставен е предлог за определување на мерка притвор во траење од 30 дена. Акцијата Ќелија беше спроведена во август минатата година кога беа уапсени 9 лица, поврзани со регрутација и логистика за странски терористички организации, а подоцна беа пронајдени и уште двајца осомничени. Сите 11 мина ја признаа вината и добија затворски казни. Половина час по полноќ на локалниот пат Желино-Стремница се случила сообраќајна незгода во која лице од Джипчиште изгубило контрола врз возилото и удрило во бетонски ограден зид. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобила со патничката. На повредената укажана и е лекарска помош во Тетовската болница, а поради сериозноста на повредите е пренесена во ургентниот центар во Скопје, информираат од МВР. Не за пукање со огнено оружје на семејни веселби апелираат од полицијата. Апелите имаат за цел лична и општа безбедност. Со пукање од огнено оружје или пак со употреба на пиротехнички средства, вака неретко поединци во Тетовско ги прославуваат свадбените и семејните веселби. За жал, ваквите појави можат да имаат и несакани последици, па во таа насока од СВР Тетово упатуваат апел до граѓаните. А со оглед на тоа што веќе започна традиционалната летна сезона на свадбени и други семејни свечености, која во наредниот период дополнително ќе биде интензивирана, секторот за внатрешни работи Тетово повторно со апел до граѓаните да се воздржат од користење, односно од пукање со огнено оружје на свадбени и други семејни свечености, зашто на тој начин не само што го нарушуваат јавниот ред и мир, туку можат да предизвикаат и далеку посериозни последици. Всушност, пукањето на свадбени свечености представува прекршок против јавниот ред и мир, за кој е предвидена законска глоба од 200 до 500 евра во денарска противредност, а зависно од околностите и крајните последици може да биде третирано и како кривично дело, за кое законодавецот предвидел и затворска казна од 1 до 5 години. Секторот за внатрешни работи Тетово исто така им советува на граѓаните на своја рака да не приредуваат огномети кои во последно време станаа составен дел, односно содржина на свадбените празнувања, туку да ангажираат специализирани стручни фирми кои претходно ќе ги превземат сите необходни превентивни и други заштитни мерки. На граѓаните исто така им се укажува огнометите однапред да ги пријавуваат доколку станува збор за поголеми огномети во најблиските полициски оделенија и станици. Секторот за внатрешни работи Тетово во наредниот период ќе го зголеми своето присуство и секаде каде што ќе бидат констатирани прекршоци против јавниот ред и мир од ваков вид и карактер, соодветно ќе ги заокружи со поднесоци и законски глоби. Инаку пред 2 дена татко и син беа повредени од истрели од огнено оружје на семејна веселба организирана во дворот од куќа во Горно Палчиште. Според полицијата, непознато лице на веселбата пукало со огнено оружје, најверојатно со пиштол, и ги повредило двајцата. Полицијата го расчистува случајот. Сообраќајниот хаос во Тетово од година в година се влошува поради немањето на проектна документација, на чија основа треба да се уредуваат градот и прошируваат сообраќајниците. На база на ваквата документација треба да биде поставена и сообраќајната сигнализација. Ова се советите на универзитетскиот професор Вулнет Палоши, кои според него ќе придонесат за ублажување на сообраќајниот метеж во градот.
Тие работи треба да се уредат со посебен елаборат за уредување на сообраќај. Тоа постои и може да се направи во еден период. И викаме сега, овој месец вака ќе се движи сообраќај. Па нареден период ќе дадеме некое друго решение. Значи, во фелата наша на уредување на сообраќајот постојат многу решенија. Не можам да зборам јас сега на памет тука за една работа. Затоа, ете, постојат институции во државата кои се бават со таа работа. Градоначалничката треба да ги повика тие луѓе, да им кажат на овие луѓе што треба они да направат да се уреди ова работа. Значи, никој не е сезнајуќи да знае све како се решава. Секој град, секоја улица има своји карактеристики. А за да не грешиме, за да направиме нешто добро, постојат институции. Тие институции се стручни, факултети, институции, што знам, специализирани организации кои се бават со таа работа. На крајот од регионалните вести ќе може да го проследите целиот разговор со професор Вулнет Палоши. Без разлика која дестинација да се одбере за летување, одморот делува благопријатно врз здравјето, порачуваат лекарите. Треба да се внимава и на тоа какви лекови и производи за прва помош ќе се понесат. Доколку се грижите за собственото и здравјето на вашите најблиски, пред заминување на летен одмор неизбежно е прашањето што да се понесе од лекови на пат. Според лекарите, иако за тоа нема потреба, граѓаните најчесто бараат да им се препише антибиотик, за да си го понесат на пат, што е погрешно и непотребно. Првин, убаво тие што ќе заминат на одмори, бидејќи тие се добро дојдени за одмори и за возрастните, па и за нормално и за најмалите и за децата. Нормално, некогаш имаме и некои, може да се кажат и проблеми со пациентите, бидејќи сите пред да трнат доаѓаат, докторе, препиши ми антибиотик да ми се најде, што не е добро и ние целиме кон тоа да не пишуваме антибиотици, бидејќи тие не треба да се пијат без потреба. И ако каде и да одат, тие нормално тамо има и лекари, и амбуланти и се. Но што е битно, што треба тие да понесат со себе, да понесат првин кремови за сончање, бидејќи УВ зрачењето и зрачењето на сонцето е силно вака природно, камоли во море каде што е повеќе изложеността и целото тело и кожата се изложува на сонце и УВ зрачење, првин да внимаваат на тој пик временски кога се многу високи температурите да не излезат на сонце, кремови да имат за сончање и за заштита, да понесат оние електролити кои се при појава на пролив, на диареја, на повраќање, бидејќи промена на климатските услови, промена на храната, патувањето, сето тоа знае да влијае врз човечкото тело и организмот, така да од тие да понесат, да им се најде, да понесат антипиретици нормално за температура и нешто нормално би понеле против диареја. Такви препарати има секакви во аптеките и кои се без лекарски рецепт се дават, но ако треба може да се консултират со матичните лекари, ако некој од пациентите има некои тегоби, дали се тоа дете или возрасен со желудникот, со стомакот, може матичниот да им ординира и нешто слично, но никако да не понесуваат антибиотици без потреба. Тоа што кажав, ако нешто, не дај Боже, им се случува, има на кај да се оди, има и таму и лекари и медицински персонал кои би им излегли во пресрет и да видат дали има потреба од такво нешто или нема потреба од земање на антибиотска терапија која знаеме дека лекува само некоја инфекција бактериална, не лекува вирози, а за жал 80-90% пациентите па ги земат за лекување на акутните вирози. Значи, тоа е што треба да понесат пациентите, нормално консумират повеќе течности и така и да се нормално заштитат, да бидат свесни дека треба да се заштитат, да не се изложуваат многу на сонце. Пред да заминат на летување, хроничните болни никако не смеат да заборават на терапијата која ја примаат. Тие што имат проблеми со кардиоваскуларниот систем или со респираторниот, нормално добро дојдено е морето или одморот, може да е тоа и планински, редовната терапија хронична да се ја понесат и поготово овие што имат со кардиоваскуларниот систем проблеми, тие многу да внимаваат на изложување на сонцето, бидејќи тоа знае да прави проширување на крвните садови, да
крвта да тече повеќе, има дилатација тука и да, не дај Боже, нешто им се случи, така да, да внимават на, на изложувањето на сонцето и нормално редовната терапија да се ја консумират. Планина, море или езеро. Без разлика која дестинација да се одбере за летување, одморот делува благопријатно врз здравјето, порачуваат лекарите. Тоа е добродојден е одморот, реков тоа е добродојден за сите. Се прави еден, да речеме, еден рисет, еден рестарт на, на, на целиот организам после тие напорни 10-11 месеци кои, кои ни се на, на, на работа, под стрес, под, под брз начин на живење, така да, кога се оди на одмор, луѓето барем за еден краток период заборават на оние секојдневни проблеми и навики што ги имаме, така да си се одмарат и се добродојдени одморите, значи кој може, независно дали е тоа море, дали е тоа планина, важно да се оди. Би било добро, добар дел од граѓаните во Тетово си имат, се исцелени од разни села, па се дојдени тука во градот или од поголемите градови, да речем, бидејќи не збориме само за Тетово, збориме за поопширно, за целото население кое ќе не следи, ќе не слуша, така се добродојдени тие идења во село. Значи, од град во село, каде што е воздухот почист, тоа се и за возрастните, а добродојден е тој одмор таков и за најмалите, да си бидат во природа, да си бидат. Придржувањето до препораките на лекарите има за цел безгрижен и релаксиран одмор. Затоа пред патување добро погледнете што содржи вашата турбичка со лекови. Норберт Хофер, кандидат на австриската крајна десница, кој добил нова шанса за победа на председателските избори, во саботата изјавил дека во одредени околности неговата земја би можела да одржи референдум за излегување од Европската Унија. Норберт Хофер, лидер на Слободарската партија, разговарал со италијанскиот весник Кориере дела Сера, откако во петокот Австрискиот уставен суд донел одлука за повторување на мајските председателски избори, на кои Хофер во тесна трка изгубил од Александар Ван дер Белен, противник од Зелената партија. Британската министерка за внатрешни работи Тереза Меј и за енергетика Андреа Летсам ја почнаа кампањата за лидер на Британската конзервативна партија, а со тоа и за еден премиер на Велика Британија. Меј и Летсам останаа единствени кандидати за местото премиер, откако во предходната рунда на гласање, меѓу конзервативните пратеници беше елиминиран третиот кандидат, министерот за правда Майкл Гоув. Американската полиција го откри идентитетот на напаѓачот кој уби 5 полицајци во Далас. Според истрагата, убиецот е американски воен резервист кој досега неколку пати бил на задача во Афганистан. Од полицијата соопштија дека во неговиот дом било пронајдено оружје, муниција и материјали за подготовка на бомби. Американскиот председател Барак Обама најави дека ќе го прекине својот престој во Европа за да го посети Далас. Од Белата куќа соопштија дека Обама требаше да замине во Шпанија откако ќе заврши НАТО самитот во Варшава, но ќе ги прекине планираните активности за да допатува во Далас. Тајфунот Непартак денеска во момент на преминување преку источниот брег на Кина ослабна на ниво на силна тропска бура, но сепак предизвика силни ветрови и поројни дождови, од кои се поплавени домови и патишта. Кинеските власти во покраината Фуџијан евакуираа речиси 500.000 луѓе кои живеат во ризични области, а откажани се стотици летови и патувања со брзи возови. Ветровите дуваат со брзина од 90 км на час, додека кинеската телевизија јави дека бурата предизвикала бранови високи 5 метри. Денес имавме сончево и топло време. Утринските температури се движеа од 14 до 24, а дневните од 26 до 33 степени. Утре не очекува сончево и топло време. Утринските температури ќе се движат од 14 до 25, а дневните од 27 до 35 степени.
Тука е крајот на регионалните вести. Во продолжение проследете го целиот разговор со професорот Палоши. Од мене пријатно. Како поудобно за нели сообраќајниот хаос да ве прашаме, знаеме дека во градот најверојатно се запознаени не работат семафорите, нели на Индустријски и на Благоевтовска. Нема доволно обележени пешачки премини ниту знаци. Значи, колку е тоа болно за самиот сообраќај и што треба да се преземе, затоа што семафорите се цело време или се во дефект, што треба да се преземе за да се надмине тој проблем и да има нормално функционирање на сообраќајот во градот. Па, на жалост, треба да ова вашата констатација е точна, затоа што во аспект на сообраќајното уредување, пред една година се направија некои, да речам, промени, се дадува тие времени или така со термин паркирања, меѓутоа понатака веќе не се продолжи со таа работа. Не само што не работат овие сообраќајната сигнализација, ова светлосната, меѓутоа и сообраќајните знаци се уништени, не се нели заменуваат. А трета работа, ништо не се прави со тие кружни токови кои се покажа многу фини, ни еден кружен ток за овие 5 години не е направен. Значи, ако не функционира светлосната сигнализација, тогаш да се оди на други. Ние имаме три места сега кои се готови за да се исклучат светлосната сигнализација и да се направат овие кружни токови, кои во аспект на безбедност на сообраќајот, од тој аспект се многу подобри. Кои се три места? Еве, едната е тука пред нас, на факултетот, тука нели на Државниот универзитет, кај што таа према Брвеница што оди патот, таа и простор има, и све има, и никој таму не размислува да го направи тој кружен ток. И еден барем, еден, да речеме, една точка конфликтна што се настануваат тука нели тие сообраќајки заради зелено, црвено и жолто светло, да ја исклучиме. Тоа може да го направиме. Така? Може да се направат вакви, значи кружни токови таму према Борис Кидрич, и таа е празна, нели може да се направи Борис Кидрич со она вртењето и има простор доволно. Значи може да се направат тие работи. Не барат многу средства, но бараат што барат? Бараат професионално однесување према областа што ја покриваат стручните луѓе во општина Тетово кои се соработници на градоначалничката Теутариф. Не може да бара мене од Теутариф и да знае сообраќај како се уредува во Тетово. Затоа има запослени таму што примат плата, треба да ја предложат, да ја припремат документација, она да бара пари за да го реализира тоа. Во општина Тетово не функционираат тие служби кои се во помош треба да бидат на градоначалникот и на општината. Значи, тие служби кои немаат адекватни професионални луѓе, не може да припремат документација на база на што градоначалничката Теутариф ќе побара средства или од влада или од надворешните донатори. И затоа ова е блокиран градот. Сега, доаѓаат летните одмори, доаѓаат многу од надвор што работат. Не само да критикувам, ние сме должни да дадеме некое решение, така? Некој предлог решение. Предлог решение е времено затворање на плоштадот. Да речеме 4-5 часа, нема влезо коли во централното градско јадро. Значи, во тој случај, ние ќе направиме, можда ќе направиме малце, да речеме, потешкоти на луѓето што доаѓаат во град. Меѓутоа, нигде не можеш ти да свет да најдеш под секој дуќан да можеш да паркираш пред секој дуќан. Па нека пешачи 400-500 метри, 1 километар. Ние имаме во градски трговски центар подземна гаража што ја не ја користат луѓето. Затоа што? Зашто не ја користат? Затоа што таму треба да плати, зашто да плати кога може да паркира кај сака? А со тоа негово паркирање, он го попречува нормалното одвивање на сообраќајот. Па не може да поставиме ние сега сообраќајна полиција на секој 100 метри. Значи, тие работи треба да се уредат со посебен елаборат за уредување на сообраќајот, тоа постои и може да се направи во еден период. И викаме, сега овој месец вака ќе се движи сообраќајот, па нареден период ќе дадеме некој друго решение. Значи, во фелата наша на уредување на сообраќајот постојат многу решенија. Не можам да зборам јас сега на памет тука за една работа. Затоа, ете, постојат институции во државата кои се бават со таа работа. Градоначалничката треба да ги повика тие луѓе да им кажат на овие луѓе што треба они да направат да се уреди ова работа. Значи, никој не е сезнајуќи да знае све како се решава. Секој град, секоја улица има своји карактеристики. А за да не грешиме, за да направиме нешто добро, постојат институции. Тие институции се стручни, факултети, институции,
што знам, специализирани организации кои се бават со таа работа. Е, тоа е помошта наша како факултет, да кажам на градоначалничката, дај, ангажирај ги луѓето што ја знаат ова работа. За да твоите луѓе после ги спроведат тие нивни идеи на дело, за да ти можеш како градоначалник да бараш пари од меѓународните институции, од фондовите разни, од пријателите или од владата. Најголемиот недостаток на Општина Тетово немање на проектна документација. И затоа не функционира. Немаме проектна документација само не само за уредување на собраќа. Немаме проектна документација за урбаните зони, за градбите. Немаме проектна документација на редниот развој. Немаме проектна документација за развој на границите на градот. Немаме проектна документација за инфраструктурата надземна и подземна. Сите овие работи ни прават проблеми. Ние, еве и водата уште не, а никој не го решил тоа дека нас околу 40% од водата ни се губи во секундарната мрежа, кој никој не знае кај се губи. Значи, нема документација за, на база на што да интервенираме таму или ваму, за да го спречиме тоа губење на водата. Значи, ако го зборуваме за вода. Така, тоа се моите размислувања. Зонското паркирање, знаеме дека започна да се спроведува во ваа зоната, делумно во безоната, меѓутоа тука прекина и сега на терминоти бајк службата, каде што од време на време нели ги подига возилата, паркирањите не знаат каде треба да паркираат, каде не треба да паркираат. Затоа што како според вас треба да се спроведе тоа зонско паркирање, за да знаат граѓаните каде постои, каде не постои, да бидат слободни во паркирање. Постојат во државата постои закон за патишта и за улици. Во законот за патишта, улици се внатре на населените места, патиштата се надвор. За улиците, градските или улиците во населено место постојат категоризација. Според таа категоризација, на која категорија спаѓа таа улица, дали е магистрална, дали е булеварска, дали е собирна или е секундарна. По законот, во булеварски и во магистрални улици не смее да се паркира. Ни да се паркира, ни да се запира. Може да се направи таа работа во секундарници или во собирните улици. А за една улица која категорија е, значи категоризација на улицата ја прави предлог на општината со дозвола од Министерството за транспорт и врски. Не значи дека некоја улица во некое време била трансверзална, во меѓувреме се изградила некоја друга улица, таа прекатегоризација може да се префрли една со друга, да се префрлат според документацијата изготвена и да се побара од Министерството нова прекатегоризација на улици кои ќе ги реши овие проблеми, кај може да се паркира, кај не може. Зборите во рамки на зонско или пак воопшто за паркирање? Воопшто. Значи воопшто за градските, во населените места, од категоријата на улицата, дали може да паркираш или не можеш, дали може да ја дадеш пош концесија или не можеш. Значи, точно е во законот нагласено. А и затоа има овој проблем. На транзитните улици нема наплатување. Значи, која улица во Тетово е транзитна, која е собирна, која е булеварска, која е, да речеме, секундарна улица. На секундарни улици сегде може да наплатиш. За да ја направиш таа категоризација, треба да се направи елаборат за собраќајници. Тој елаборат за собраќајници сегде се ажурира. Значи, долг период за ажурирање на елаборатот, собраќајниот елаборат е 5 години. Значи, може да го направиш после 1 година, 2, 3. Али на 5-та година мора да направиш ти ревизија на таа. Затоа се изградиле нови улици, се изградиле нови блокови. Значи, тоа е една материја која живее. И тој тим на луѓе таму што се, на тоа треба да работат. Ако некој блок се изградил нов, треба да знаеме како доаѓаат луѓе таму, по која улица доаѓаат, во која категорија спаѓа таа улица и да се земат дозволи од Министерството за транспорт и врски таа улица да биде во таа категорија. Е, тогаш можеш да ги прогласиш улиците во градот внатре, дали се за зонско паркирање или не се. Затоа се судруваат сега интересите на граѓаните што живеат и имат и они проблеми кај да ги паркираат возилата, затоа што во меѓувреме ако се даде на која улица е дадена за зонско паркирање, кај да ги остават тие улиците. Не се прави тоа. Ова улица не поврзана со другите делови на градот. Така, според ова што го кажете, најверојатно и оние транзитни улици тука има воспоставено или зонско паркирање, како што кажете според законот не треба, значи обш хаос е создаден. Да. Кој што нели треба да се слушаат совети за да се надмине тој хаос. Кои се вашите совети за да се нели добие договор со враќаен проток и за оние кои што доаѓаат меѓутоа самите станари да имаат каде да паркираат? Што треба да се направи?
Основно треба да се направи стручни луѓе да дојдат, се прават анкетирање, се прави анализа на сообраќајот во градот, видот на сообраќајот, кој вид на сообраќај, тежок сообраќај, лесен сообраќај, транзитен сообраќај. На база на тие анализи, на тие анкетирање, се прави предлог до општината, која улица и која категорија да е. Значи, затоа не можам јас сега од канцеларија да кажам која улица како. Таму постојат институции кои доаѓаат, ги прават тие работи и предлагаат на општината. За да го решиш проблема за наредни 10 години, ова ти е предлог. После 10 години друг предлог ќе има. Ќе видиме како ќе се развие градот. А не може со една документација која направена пред 30 години, сега општината на таа документација да се базира, а во градот се случиле многу други работи. Станал универзитетот кој што друг ток на сообраќај. Така, ми пред 30 години не сме имали универзитети. Станал центарот на градот друга содржина која што не била пред 30 години. Значи, не може на една документација што стои во општината долго време да се базира сега ова новата администрација општинска. Таа треба, кажав, која жива материја, секогаш треба да се дополни или да се измени. И тогаш ќе нема проблеми. Така, сега да кажете дека сега директно се работи на терен без предходно да се анализира, да се извршат. Да, се работи на терен сега по некои одлуки кои се донесени можда пред 30 години или по некои одлуки што се донесуваат сега во општина без да се опфати целиот проблем на целиот град, него само се прави со некој ад хок, да речеме решение таму ситно на еден блок или на една улица, не се работи така. Не се работи, постојат факултети, специјални факултети за транспорт, специјални факултети постојат во државата за уредување на тие работи. Постојат експерти, постојат институции кои се бават со тоа. Так, благодарам.